Значи, знаете дека ребалансот на буџетот значи е редовна пракса и тоа се прави секоја година и сигурно веќе службите се во подготовка на анализа на реализација од сите проекти, дали се тековни, дали се капитални во делот, значи на податоците што ги црпуваат од трезорот. Сигурно дека во текот исто така јавноста ќе биде на благовремено информирана. Се планира сигурно негде во септември или во октомври, како што е редоследот, значи како беше и лани, значи ребалансот на буџетот. Но треба да ве информира дека ликвидноста или пак наплатата на даношните приходи општо на даноците, значи за првото 6 месечје, значи е зголемено 6,6% или пак 96,2 милиарди денари од споредбено со планираните 210 милиарди. Исто така најголема реализација е да имати прогресивниот данок на 16% или пак данок на додадена вредност со првите две недели до јули негде над 4,3%. Исто така придонесите се зголемени на 9%, бруто инвестициите 9,9%, градежништвото, значи знаете дека е позголемено 7%, ако тоа во претходните години беше во негатива. Реализацијата значи се одвиваат и ликвидноста, значи плаќањата се одвиваат се во ред, но сигурно ќе се направи значи анализа кои капитални проекти или кои проекти значи треба да се додадат или пак да се иземат во делот на постоечкиот планиран буџет. Ке бидете вие надлежна или премиерот заедно за ребалансот? Знаете дека Министерството за финансии е меѓу најсилните институции во државата и Министерството за финансии значи исто така ги следи и политиките што ги зацртува значи владата, имаме ни агенда на владата на Република Северна Македонија, изврсоство на тоа и ние го следиме во координација нормално со премиерот кој исто така е надлежен за реализација на сите активности и стратешки документи и проекти и програми на владата на Република Северна Македонија. Има најави за нов министер? Тоа веќе политичко прашање, значи не би знала да ви одговорам. Како и министрите, така и замениците, ако тоа е политичка одлука да одека некој ќе биде на таа, значи главната институција, би ве замолила да се обратите кон належите.